Малце нас ни е лапдичко, на плюс 40 степени, ама ние не сме на водопадите на Нијагара. Ние сме на битолските водопади. Кај сива вода! Дај се спремаме за нашата голема турнеја во Канада во месец октомври. На 14-15 октомври. Октомври! И ајде, сад нека ни студи малце! После премиерата на Разбуди се като, после одбележувањето на еден доста значен јубилеј на Солза и Смеа и после големите турнеи секако во Австралија, овој пат Солза и Смеа со нов предизвик и тоа турнеи во Канада и во Америка. Секако пред нивното заминување, ние ќе се поразговараме малку повеќе со Саше. Саше, каде се ќе настапите секако, ќе се представите и колку сте спремни секако за самата турнеја? Фала на поканата и за секојаш твојата поддршка на Ритамо на градот и ти како не деј телевизија Тера. Еве се спремаме се пред голем предизвик. За неколку дена заминуваме на турнеја во Канада и Америка. Солза и Смеа. Ќе настапваме низ поголемите градови низ Америка, кога ќе има пред се наши иселеници во Нью Джерси, во Краун Поинт, во Детройт. Првите представи ќе не бидат на почеток во Торонто и во Мисисага. Значи, некои 6-7 представи ќе одиграме за нашите во во Канада и во Америка. Колку време ќе бидете таму, со оглед на тоа што навистина и самите турнеи се доста најавувани и од нашите иселеници таму, меѓутоа секако и станува збор за сепак повеќе градови? Значи, турнејата започнува од 14 октомври, значи со првата представа во Мисисага и во Торонто на 15 и следните 3-4 викенди некаде до 10 ноември ќе бидеме на турнеја како во Канада така и во Америка. Сакам да спомнам со што ќе се представиме. Работиме на нова представа според текстот на Гоголј, женидва, се вика тројца Зето и Занада, значи сега интензивно ја работиме наменски за турнејата. Па кога ќе се вратиме од Канада, битолчани ќе имат можност да ја видат, една интересна комедија. Одиме екипа стандардна, јас, Александар Димитровски, Никола Тргачевски, Кумба, Димитар Михайловски, Маријанчо Георгиевски, овај пат само едно женско ќе со нас Валентина Кожовска и секако како нашиот член од минатото и сега Бојан Стојков од Театарот Дел Арте. Исто така периодот, освен што нели работите таа нова представа, започнавте со снимање на новите скетчеви, токму кои што се прикажуваат нели на Тера телевизија. Колку до сега сте снимиле и секако од каде сега ја црпите инспирацијата? Па, инспирацијата е истата. Сега само одиме на поинакви работи. Си правиме нас да не е интересно. Ето, кажам, после една година пауза не бевме на ниједна телевизија. Пред се, сакам да кажам, не на Тера. Последните 2-3 месеци се што снимивме од минатата година, што оде на интернет, оде на телевизија, те рековме од ова година, решивме да продолжиме после пауза од една година, да продолжиме со снимање на нашите скетчеви. Работиме, веќе имаме до сега снимано 10 скетчеви, веќе одат на телевизија. Значи, работиме, сме, многу ни е, значи, една година веќе така. Кога снимавме, кога не снимавме, ама сега почнавме пак, легваме во истиот ритам. Вие секогаш во секој случај имате што да покажете, секогаш имате голем број на фанови и голем број на публика, дали на представите или дали гледаност токму на вашите скетчеви. Саше, морам да те запрашам со оглед на тоа што сте настапувале на секаде низ Македонија, низ повеќе континенти, секако ете сега ја најавивме големата турнеја. Каде е публиката, можеби не може да се каже можеби најдобро, меѓутоа една мала компарација помеѓу нели странската публика и секако нашата тука во Македонија. Битола публиката си е таа, значи секогаш ќе кажам, ние си имаме публиката, низ Македонија веќе сме прифатени многу, многу добро, мислам баш моето е битолски диалект многу интересен во другите градови, а можам само да кажам дека досега сме биле настрана освен Македонија, сме биле Австралија, Швајцарија и Германија. Многу интересно искуство е. Во Австралија бевме со жени на власт. Оваци имаше на секоја, не знам, на 3-4 имавме аплауз на отворена сцена. Скетчевите, значи ние одиме во блок. Имаме една представа која трае сат и 15 минути, пауза 10-15-20 минути и одиме со најдобрите скетчеви што ги имаме како кабаретска представа, така да кажам, и со имаме ние веќе 7-8 песни
може и 10 снимено песни наши, така кабаретско, кабаретска представа сакам да кажам. И стварно живеја и сум многу многу изненаден и пред се среќен што ете и нашиот хумор што го работиме тука, тие не следат и го прифаќаат од срце. Ние секако ќе позборуваме после враќањето на Сълзи и смеа токму во нашиот град за нивните впечатоци од големата турнеја. Пред се ќе ви посакаме успешни представи. Знаеме дека публиката таму ќе ужива исто како нашата битолска тука секогаш кога ги изведувате вашите представи и секако ве очекуваме да ни се јавите и од таму. Тера телевизија ви посакува и среќен пат. Да, ќе ни треба среќен пат затоа што ја што сега не можам да спијам за тој авионот, али сигурно ќе бидеме во контакт, фала на Тера, што секогаш наоѓа простор за нашите проекти, нашите представи и сето.